Dobrovečer. Najavata дека Risto Penov ќе стане министер за локална самоуправа, дури за мене беше изненадување со признание дека веќе навикнавме дека неуспешната транзиција упорно само ги троши луѓето и постојано пред секој нов циклус или проблем вели дајте нови деца. Да ја затвориме приказната во која имаше многу грешки и да тргнеме без никакво институционално мемо, да се обидеме дека може би новиот мандат ке влее некаква надеж дека евентуално некој и ке извлече нешто добро од својата функција. Враќањето во ресорот локална самоуправа за Risto Penov сушно значи враќање на теренот на човекот кој што во 90-тите го одбележа првиот мандат на еден скопски градоначалник кој излезе на улиците и нешто вистински почна да менува. Беше и лидер на Либерално-демократската партија, основата од тој договор заеднички веќе следната година од Демократската партија, формирана 93-та година, би требала да направи 30 години од обидот дека во Македонија е можно, освен двата политички мастодонти, да консолидираат некаков политички наратив и некаква трета, центристичка или либерална партија. Накрај таа партија заврши како еден сателит кој понекогаш шета кон ВМРО, некогаш кон СДСМ и накрајат во проблем дали воопшто има смисла да чекаат опција во која една изборна единица за нев би направила некаков резултат или факторизација. Влегувањето во Министерството за локална самоуправа во момент кога локалната самоуправа го трпи веројатно најсилниот удар од кризата и изоштрано покажува колку последната територијална поделба од 2004 година толку многу славена како шанса дека најблиската власт до граѓаните ќе овозможи за повеќе општини и поквалитетни одговори на нивните непосредни потреби, покажува всушност дека најголемиот дел од нив, после сите овие 18 поминати години, едва и дека покажуваат способност за било каква одржливост. Енергетската криза ги доведе некои во ситуација дека не се возостева ниту да ги платат сметките за струја, а не пак да се занимаваат со било какви други прашања кои можат во обштините да остават некаков печат дека го живеат времето и векот. Во новата буџетска 2023 година има едно значено поместување, а тоа е зголемувањето на даноците од ДДВ-то и од персоналниот данок кои ќе одат директно кон општините. Но тие тонат во долгови и овие нови капки пари во нивната буџетска каса веројатно не ќе променат ништо од сликата. Трендот кој го отпечна ковид-кризата го продолжува енергетската криза, еден однос во кој постојано се плаче кон владата, дајте да видиме што можете да направите со вашите пари, а веќе и се погласно, дали всушност владата ќе може да превземе некои од клучните ингеренции, за да може да се завршат некои од поважните проекти, особено оние во град Скопје. Каде се околу размислувањата и што во рамките на ингеренциите во Министерството за локална самоуправа, која има надлежност да ги следи состојбите во територијалната поделба, големината, населението, особено после резултатите од последниот попис, може да даде некаква иницијатива и визија новиот министер за локална самоуправа Risto Penov. Вечер ва велам добро вечер. Добро вечер. На 65 години повратник и веднаш најстариот член на владата. И тој опис веројатно покажува колку неуспехот потроши толку многу луѓе за сега да велиме, дајте да видиме од младоците имали нешто што покажува квалитет, веднаш да го направиме министер. Добро, ја не се чувствувам така. Мислам, као ветеран, иако бев решен да ја завршам политичката кариера. И ова моје влегување него не може да се доживее како една битка за нова кариера. Едноставно, ќе се обидам додатна вредност да внесам во владата, во овие моменти да направиме нешто повеќе, Македонија да исчекори на патот кон Европа. Да направиме првата пауза за реклами, па ќе тргнеме со содржинскиот дел, што тоа можете да направите конкретно.
Господин Пенов, почетокот на мандатот во Министерството за локална самоуправа, простете, претходно дури и не сум ни проверувала што се ингеренциите на Министерството за локална самоуправа и најчесто ми изгледало дека звучи како добро дека треба нешто да го имаш, ама ефективно да пополниш да, било некој каква, кадар. Било каква одлука од тие теми кога ќе тргнат, значи се занимава Министерство за правда, измени на закони. Но, првата средба со градоначелничката на Скопје, лично ми изгледа дека повеќе мотив во вас да се вратите на местото кое всушност ја легитимира целата ваша условно речена политичка кариера во директно извршување на некакви задачи. Може би подсвеста лапоти, не знам. Да, добро. Но еднакво комплимент дека во овие околности Данела Арсовска прифати да го легитимира на некој начин тој почеток, бидејќи меѓу другото и председател на ЗЕЛС. Од тука некаде веднаш тргна разноразните кулоарски изведби на можностите како ќе се пакова сега тој конфликт во град Скопје и дали всушност владата ќе си даде уште некое време да одмерува колку брзо паметот ќе дојде на Данела дека од ваков конфликт со ВМРО не бива ништо и дека можеби ќе отвори линијата кон проектите кои Скопје ги очекува, точно е дека не се дел од незините ветувања, но се дел од веќе превземени обврски за кои гласало и собранието и тоа се два сериозни кредити од Европската банка за обнова и развој и Европската инвестициона банка стигнуваат околу 200 милиони двете операција, по ниједно од тие траси сега веќе немаме одговор. Пречистителната станица и Бетер. Дали е претерана оваа наша интерпретација дека владата во еден момент ќе рече добро остави, ние ова ќе го работиме? Па, на крајот и така, но морам да признам, јас не само со Данела, јас бев и кај Билалка сами сега, и тоа ако праќа некаков друг сигнал, и таму однесов донација и најавив друга да правиме. Нашата идеја е да функционира државата по сите основи, и насушните потреби на Скопјани да не стојат во место заради блокади од Совет или заради било какви причини. Морам да признам дека пријатно сум изненаден од кооперативноста на градоначалничката, не во смисла да се откачи од проекти, но дека и таа гледа интерес да овие проекти навистина ги профункционираме и веќе со универзалната сала тргна процедурата. Таму е, мислам, и најчисто како институција да се преземе. Ќе трае таа процедура, но процесот оди. Парите беа од владата, да. Тоа е всушност објект на културата, предпоставам тоа. Може да биде национална установа, по габаритот универзална сала тоа и била. И може. Но ако сакаше да држи блокада, можеше може, да држи блокада може, по последичките. Не одиме. Понатоа тоа е... ние ќе требаше да смислуваме насилни решенија кои владата има. Има решенија и тоа да го прави, но тоа не е веќе вкусно, потоа треба од неа дозволи да бараш, да градиш и така натам. Мислам дека во кооперативниот пат што го тргнавме од двете страни, дека ќе изнајдеме заеднички решенија. Господин Пенов, кога зборуваме за проблемите на административниот центар на државата, па вклучително и јавниот превоз, па вклучително и најавата утре некакво делумно затварање на Скопје, во понеделник целосно затварање на Скопје, тоа не се проблеми само на Скопјани. Кога ќе го ставите Скопје под целосна блокада, всушност во најголем дел им правите проблем на оние кои евентуално за своите потреби во административниот центар едноставно не можат да пристапат на ниеден начин. И зато кога зборуваме за одлуки кои треба можеби да ги направи владата, можеби да потроши време во некакви преговори, буткање, асистирање, понекогаш отворено застанување за можност еден проект да биде завршен, зборуваме за нешто повеќе од само Скопјани. Па, апсолутно. Посебно што веќе овој тип на блокади заради економски долгови испишуваат политичка позадина.
Сите можеме да го видиме гласот на светлината од 2005 година, 2004-2005 кога беше. Бидејќи за не знам милион евра долг, сите Скопјани да страдат и тие што доаѓаат во Скопје, тоа е неразумно. И тоа е веќе друга димензија, тој проблем јас не го решавам, тоа е МВР и другите институции. Но во секој случај создава една голема непријатност за целосното функционирање и ќе мора да посветиме внимание и тоа да го решаваме. Споменав нешто во најавата. Вие сте долго време политичар и знам дека на ум не би ви паднало да му речете на премиерот во околности кога агендата е исто така потрага по две третини кои е невозможно да ги најдете со некои прашања, да му речете, а може би треба да размислуваме да пронајдеме некакви две третини и да фатиме одново кројка на ова што 2004-та травматично се обидувавме да го завршиме како нова територијална поделба, но ефектите после 18 години покажуваат дека некои од тие системи на локалната самоуправа се неодржливи. Апсолутно. Ако нешто помнем од тие 18 години, освен ова битка во Струга, тенденциите на етнички рабови цртање, може би најзанимливата од тие каква беше нашата идеја, беше кавгата Чешиново и Облешево, како ќе ја делат централата каде што ќе биде администрацијата. И Маврови Ростиша. Така, па ќе ги менуваат, па се на крајот, како и да ги прашате сега, ни едното, ни другото не ќе може да ги плати дури ни основните сметки. Дали зрее ситуацијата дека подговорно и со вистинските елементи треба да размислуваме за нова територијална поделба? Да, не нова, претешко е да речеме нова, но се работи на законот за територијална, дури и со меѓународна поддршка за тие што не функционираат да се вклопуваат, но видите, политичката атмосфера е тешка за такво прашање и да се стави на маса за дебата. Блокиран парламент, теми кои распалуваат бугарски прашања, не знам, двојазично. Господин Пенов, една од ингеренциите е, меѓу другото, Министерството за локална самоуправа преку одредени иницијативи да обезбедува, води грижа за рамномерниот регионален развој. Ако ги погледнеме, а сега ќе доаѓаат и уште потемелно истражувањата од податоците од последниот попис, предпоставуваме дека ќе се сочиме со проблеми кои директно преведени во можностите за одржливи единици на локална самоуправа, да речеме во регионите во Источна Македонија, каде што е прилично изразено исцелувањето, сушност ќе покажат дека на крајот тие луѓе никогаш не ќе можат да се вратат еве и со најдобра намера во своето место, кое ќе заборави дека може воопшто да исчекори, зашто нема од кого да зема по основ на било какви давачки, градежна експанзија, ништо. Да. Така да, или нешто час поскоро треба да се стори, или како се вели, тие ќе бидат споменици од минатиот век. Со нормални и со редовни инструменти таа состојба не може да ја совладаме. Ние мора да отвориме на нова политичка филозофија, да речам, кој ќе тргнете на Источна Македонија, ридиштата голи, земјата необработена. Тоа е еден потенцијал за државата која треба да размисли и да донесе луѓето, тоа го работат, да го збогатат, да сите живееме поинаку. Ова не е нова приказна, таа припаѓа на оние решенија. Сонцето е тука, водата е тука, зошто ништо не успеваме да направиме околу нашата приказна за квалитетно добро земјоделие. Но одеднаш доаѓаме да живееме на подолг период таква криза која предизвикува овој конфликт, кој сега ќе биде енергија, но и храна. И ништо нас не потикнува интервентно да видиме добро што можеме да направиме,
колку толку еве во овие околности кои што ги имаме, напросто да видиме вести дека нема да остане ни едно, амбарот на Македонија да. Нема да остане празен, житницата, ништо тоа не гледам. Ние прво мора да се соочиме со нашите митови. Во економската теорија, мала економија, не можеш да примениш ниту еден модел. Ние живееме, ние сме мала држава, можеме лесно да се уредиме како Швајцарија. Не е така. Нема потенцијали за да подкренат нешто. И во кога ги нема тие потенцијали, ти само тонеш економски. И ние мора поп светоназорот, како велат, да го промениме, за да може да направиме нешто од оваа држава. Живеевме во време кога, нели, мислевме ние без нас светот, копчата на светот, како велевме, доживеавме да не одминат сите. Живеевме дека, ама нас не бараат у Европа или во НАТО да не ограбат или... Речеме, господине Пенов, не било неточно на почетокот на плурализмот, кога се опишувате себе си да речете ние сме клучната балканска држава или крстопатот, некој од нас се поголеми, но не се наоѓаат на таква позиција. И потоа да земете во некаква 3D анимација, да пресликате 30 години на спиење на претенциозната држава која себе си се опишува, рудата од Алшар, не знам уште, крстопатот, и да ги видите сите траги од новите одлуки кои не заобиколиле. Ние се уште зборувавме за некаков амбо, а веќе се исцртаа сите други траси и сега треба да бидеме задоволни единствено ако преку некој интерконектор добиеме врска кон големата поврзе, приказна, да. А не дека големите траси треба да поминуваат преку нас. Токму тоа. И сега, кога ќе го видиме новиот премиер, дека ни ветува дека конечно пругата кон Бугарија ќе биде готова, ни велиме, ајде сега уште еден, нека се повежба малку да биде Бранко Црвенковски. Во се е скоро невозможно, чекате 25 години дека сте заборавиле на пруга, дека сте заборавиле на главните работи, а тие се само делот приказната, може би, дали неуспехот на оваа земја се должи на непријателството од соседите или се должи на неодржливоста внатре и премногу посветеност на митовите? Мора причините и проблемите да се барат кај нас. Сигурно има надворешни фактори кои не ти сакаат добро, но тоа секој го има. Тоа што ќе умееш, што ќе знаеш да го направиш сам, тоа ќе го имаш. И тоа ни се случува. Ние ако ги погледнеме нашите перформанси, ние имаме многу ниско производство со учество во бруто обштествениот производ. Ние се истуривме у овие 5-16 години од пари за стимулации, субвенции во земјоделството. Тоа се намалува. Значи, мора идеолошки да направиме пресврт дека ние самите треба нешто да направиме. Видите се, актуелно е светското првенство во фудбал. Во моментов ние сме, као Македонија има покана да учествува на светското првенство, но ние велиме, не, вие не викате да не победите тамо во четврт финале и да не масакрирате во половина, не идеме. И се блокираме. Говорам визави уставните промени. Во таков амбиент живееме, а не разговараме, не нудиме решение како, ева споменав, како тие ридишта да бидат пошумени, да има дрвна маса, да произведуваме нешто, како таа земја да ја наводниме, да дава род на тие теми. Сакам уште малку, а поврзано е со ова за што зборуваме, потрошените потенцијали, неуспехот на македонската транзиција која само исфрли премногу луѓе од својата употребна вредност. Кога ќе дојде време за локални избори, како меѓувреме за одмерување на кредибилитетот на политичките елити,
Тие веќе одлучија дека првите редови од парламентот ќе ги испразнат и до вчера сте биле пратеник и сега ајде вие сте никако готов маркетиншки, тргнете да бидете градоначалник. Дали воопшто сте гледале, сега тоа не беше толку многу интензивно кога вие бевте градоначалник, сега какви се трендовите во смисла на потенцијалите и на локалните администрации за аплицирање и повлекување пари кои сепак некаде стојат, ама ние ниту сакаме да ги исчитаме тие можности и најчесто велиме многу комплицирано, а и многу после те следат, вот, остави, ќе видиме што можеме со овој буџет, толку и на крајот ќе плачеме, да, од владата, дајте уште... Као грозјето е кисело и нели ќе го оставиш. Да, многу пари стојат неискористени. Неодамна со амбасадорот Гир имавме средба, тој вели 20 милиона евра не може да се ефектуираат. Од ИПА 2, ИПА 3 ќе почне, овој не е завршен. Малку се идеите и европската процедура е многу тешка, пребирократска, ние не сме подготвени и не сме обучени неа да ја зафатиме. Од друга страна, иако сите сме со дипломи, ние со држински сме тенки. И тоа не само сега. Јас го споменувам примерот, вие ја говорите транзицијата. Приватизацијата започна 91-ва, а се у акционерски друштва ги трансформиравме. А берза формиравме 97-ма година. У тие 6 години пропаднаа фирмите и транзицијата никако. Наместо веднаш берза и луѓе од буд зашто, нека ги продаде акциите, тие ќе си беа виновни. Тие ќе сносе одговорност за... Но тука беше недостиг на наше знаење. Никој во Варвод, во институциите не знаеше што е берза. Јас кога се навраќам, кога студиравме, ние берза пола страничка учевме. Иако берзанското работење во западните економии е сршта на економијата. Дури на изборите 94-та година, вашата партија се балче, обиде да го сврти вниманието, ама тоа беше на... темата колку е чесен, да, или помалку чесен моделот кој што тогаш властите го избраа за трансформација на да, обществениот капитал. Само уште сосема кратко. Имате намера да направите повидлив чекор и притисок кој нема да биде на начин на кој што јасно исчитувавме дека ако не им се допаѓа изборот на градоначалник на властите и се од спротивната партија, да речеме на примерот на Гостивар, првата порака е дека му ги одземате ингеренциите на градоначалникот. Сега слушам на пример дека едно барање на Штипскиот градоначалник во однос на гаранцијата за обврзница. Владата бара да се доработи и тоа сега повторно има некакво политичко читање дека владата сака да тактизира и не сака да ги потпре промените во... Видите, се така, може, конкретниот Штипски случај, значи, обштините од една страна презадолжени, од друга страна влегуваат во идеја да издаваат, да се дозадолжуваат. Зашто, како треба да се види, бидејќи конкретно Штип има средства на мртви средства на посебна сметка од самопридонес кои Штипјани го платјале за не знам што требало да се гради. Тоа они не му наоѓаат решение како тие пари да ги искористат, одат на некој друго. Не е воопшто политичка позадината. Еве, јас денес разрешувам еден таков проблем. Доделени 19 грантови на општини кои треба да завршат до 10 декември. Информациите што ги доем, само 4 од нив ќе успеат да завршат и да ги платиме. Бидејќи се буџетски пари, ја не можам да ги префрлам во 23-та.
И треба да го применам договорот, завршува проектот, дури и авансите што сме ги исплатиле да си ги побараме назад, а обштините да да си сервисираат тоа што го направи. И тука ќе дојдеме, бидејќи грото обштини во Македонија се вамаровски, да речем, или од опозицијата, дека пак тоа треба политички да го правиме. А законски решение не може да се изнаде. И се бараме некој чарес, токму за да не се доживее така. Се обидувам да ве препознам како некој кој што има искуство во тоа столче, ги знае деликатностите од таа страна, и сега со авторитетот кој што го има во овој состав во владата, би требало да биде вистинскиот медијатор на препознавањето на можностите и решенијата кои треба да бидат дадени, а при тоа да не се сомневаме дека ќе искористите столицата за уште малку повеќе влијание во оваа навикната битка СДСМ-ВМРО. Министерот за финанси тврдеше дека ќе мора да осмислите сет на понуди кои ќе ги извлечат единиците на локална самоуправа од оваа неподносливо должничко робство. Што може да биде на краток рок привлечно? Там беа повеќе артикли од типот репрограм на долговите, можност да се откупи долгот. Тоа може да го разговараме кога ќе се појават вишок пари. Сега не е таква ситуацијата. И следиме состојбите во обштините. Не се толку критични презадолженостите. Кај Тетово е прилично, но кај Тетово јавното предпријатие, не е самата, и она има долг, но поголемиот дел е во јавното предпријатие. Не можам да говорам за лепезата на мерки која ќе ја преземаме, бидејќи и самата држава, и самиот државен буџет, и владата се соочува со големи дупки кои секој ден се појавуваат пред се заради енергијата, заради старите долгови. Замислете, ние сега говориме, овој буџет е најголем, навистина е он најголем, но половината е за отплата на стари задолжувања. Значи, ефективниот буџет е многу помал од тој што се представува. И од тука е ограничениот домен на можности за реагирање на овие прашања. Повеќе би одели, и јас сум заложник, односно се заложувам за тоа, да подобро ние како влада да интервенираме со проект кој е потребен во одредена општина, отколку чисто едноставно да крпиме долгови кои потоа пак настануваат, а ефектите кон граѓаните се мали. Иако некои тврдат дека овој пример во Скопје со јавното собраќено предпријатие и раскинувањето на договорите со приватните и некаква полунајава што не сосема ја разбирам, може би како поединци сега ќе дава дозвола да пристапат кон системот, го отвара прашањето дека скоро ништо не пробавме во единиците на локална самоуправа за максимум да се искористат парите, малку поотворено да се тргне таму каде што може во некакви јавно-приватни партнерства. Едните чувајки се од таа позиција дека може да бидат прогласени дека тука има многу дискрециони одлуки се останато, а од друга страна потполна финансиска немоќ да тргнат сами во реализација. Што во таа смисла? Значи, тука има и еден додатен проблем. Обштините малку ги користат инструментите што им се на располагање. Сега, јас не сум за, посебно во оваа ситуација, за покачување на цените на комуналните услуги. Но комуналите во атрактивните подрачја, кои што посебно е во Скопје, на граѓаните им создаваат проблем, можат комотно да се дуплираат, да се триплираат и да се остварат додатни приходи во центар, карпош, аеродром,
кои се тие се атрактивни локации, но тие стојат на исто ниво. А е инструмент на општината, данокот на имот. Нема општина... Ги гледавме парзателните статистики пред предходните избори, како да се откажуваат, како... Сега они понекогаш тука... некаде звучи дека знаат сосема известно колку се лоши во спроведувањето на политиките, па оставаат свесно да не ги чепкаат дури за тоа и за тоа што еднаш годишно треба да ми го испратат како данок и тука некаде се чувствуваат. Да, тоа е популизмот кој ја убива економијата и економската ефикасност и на локалната самоуправа. Но може би денес не е момент за тоа. Но 17 години е можноста. Данокот на имот има распон од до. И не мора сиромашните, да речам, да им го покачуваш данокот. Но овде имаме градби за кои милиони се трошат, кои платят исто мал данок. Таму може слободно да се зафати. Само сосема кратко, сметките кои почнаат да стигнуваат и да изгледаат страшно за локалната самоуправа, алармираат на еден одговор кој може да изгледа сосема чуден. Би било добро кога сега би ги имале парите, со кои на брзина веднаш би инвестирале во таква промена, да речеме вклучително и за уличното осветлување, во кое не е само доволно да ги промените во лет, туку може би веднаш да успеете да се закачите на друга приказна во која тие ќе бидат абсолютно со сензори и ќе гарантирате себе си потполна заштита. И сега веројатно некој градоначалник кога гледа и вели, ви имаат ли представа дека јас во буџетот едва и дека можам било што да платам. Да, но... Што сега ние да третираме паметна инвестиција во вакви околности за да се заштитиме во неразумно трошење? Има, конкретно... Скопје имаше можност во која не мрднува, да речеме, од CTC. Се прекина Smart City проектот, барем ја таква информација имам. Има некои општини, Радовиш денес разговаравме, е влезен во таков проект и е целосно со приватно партнерство некакво направено и тие фирми нудат. Може во општините тоа брзо да се спроведува и да се постигнат ефекти со никакво ново задолжување. Значи, тие партнери бараат разликата помеѓу цената што би ја платил и за штедата што ја правиш, да биде отплата на инвестицијата што ќе ја направи тој. Затоа велам, од една страна имаме потреба од додатна децентрализација, за да одиме напред, од друга страна и постојните капацитети не се искористени. Само кратко на начин на кој што сега го гледам присвојувањето на таа приказна чиј е градоначалникот во локалната самоуправа и повеќе ми личи Мицковски во улогата на класниот на сите градоначалници на ВМРО. Може би всушност треба со него да се сретнете и да скратите ова голема тура низ Македонија. Добро, јас сега не сум лидер на партија и јас одам институционално со градоначалниците. Препознавате ли, да речеме, разлики во скопските општини, некои интензивно го менуваат сосема својот јазик, говорејќи исклучиво за зелен град, за комплетен сет на политики кои упатуваат дека веќе се натрагат исклучиво на тој начин да размислуваат за новите инвестиции и политики? Па да, на прокламативен начин. Во реализацијата, ајде да речеме, се уште е кратко, тие се една година колку се. Реализација во паркови, во проширување на зелен град, не гледам кај никого. Сите само во дуповите предвидуваат и некакво зеленило со кое ќе го спасуваат градот, но проект градски парк, зелени големи површини, не гледам никаде. Дали би можеле да сведочиме на ситуација во која министерот Ристо Пенов на седница на влада му вели на министерот за транспорт и врски, овластен за добар дел од предлозите кои го тангираат ова прашање со градењето,
Остави го законот, владата нема зашто да се изјаснува и препрати ни го нас уште еднаш да го погледнеме од еден друг аспект на човек кој што би требало да направи се да ги штити приказните на локалната самоуправа. Тоа ќе биде премногу влегување во ингеренциите на општините. Мора и граѓаните да си преземат собствена одговорност кога гласаат. Мора да избираат. Не може механички оваа партија или сега одиме гласаме против, па било кој да ни се падне. Мора да се научиме да избираме. И мора секаде градоначалниците по повеќе мандати се задржуваат. Само кај нас еден-два и толку е. Се презаситува публиката. Добро. Овде кај ќе направиме пауза за реклами, па малку политика од овој другиот калибер. Господин Пенов, вашата матична партија, избранов лидер, Моника Зајкова, предходниот кој што седеше во столчето во која вие доаѓате, однаш иако толку млад, се почувствува заморен од сеова политика. И последното, веројатно што го знаеме, се жестоките одговори летово дека вакви идеи, како францускиот предлог, ниту поддржува, ниту можат да поминат. Никако ми се чини како најмногу и троштина да има во Либерално-демократската партија. Еден лидер се врати во СДСМ, во Централен одбор, еве сега ќе оди амбасатор. Овој министер и лидер исто така се спрема да оди амбасатор. Предходниот председател од кампањата ни Змија ни Магаре, која веројатно најдобро опишува во тој период состојбата ментална во Либерално-демократската партија, исто така заминува за амбасатор. И установате веројатно вие и Петар Гошев, кој реално бил гувернер на Народната банка и тука некаде завршува после тој политички мандат, и вие кои се враќате во столчето на министер за локална самоуправа. Дали после сите овие 30 години ги препознавате грешките на условно малите во идеја, не малите според тоа колку приверзаници имаат, при што секој епитет што ќе ви го кажам, дури и непристоен, како да ви стои на изворедно во описот. Тоа е веројатно потфрлањето кога ќе се коцкате со идеите и партнерствата, и сега велиме малиот сателит кој нема што да каже. Не. Ние тргнавме со идеја голема демократска партија. Па дури и ЛДП од како ја создадовме, но изборните модели и политичката атмосфера, медиумската сфера, финансирањето не доведоа во таа ситуација. Идеите на демократска партија и на ЛДП во првите години беа големи и придонесува, дури кога влеговме во коалиција, сакате со ВМРО на локалните избори, сакате со СДС од 2000-та, дава додатна вредност на тие коалиции, да носеа бенефит за... Потоа се случуваше што се случуваше, големите растеа посилно, стануваа финански помокни и тука ја губевме битката. Големите толку многу го професионализираа тој изборен ритуал. Тие дури изгледаат како големите оператори кои ни продаваат за нула услуги на телефон, држејќи го киднапиран целиот овој околу систем, кој што треба да го создава впечатокот. И вие сте на крајот фрлени во изборот, како флуксус ке оделе сами на избори. Да, дури да речеме, на последните локални избори отворено може да се слушнат приговарања дека поради таа нарцисоидна поза ние ке одиме сами, дека сте во добра мерка виновни зашто носечката партија или партнер не направи подобар резултат. Да. Тоа Бранко Црвенковски го имаше осетено и воочено
на изборите 98-ма, па и 96-та, ако сакате на локалните, и 2000-та знаеше да формира добри коалиции. Што пошироки, што помоќни, свати дека едно-две пратенички места или не знам какви позиции не се битни во целиот пакет кој што ќе го добие носечката партија. Но потоа дојдеат други кои не го имаат тоа искуство, па дури на еден Заев му се случи тоа да на овие избори отиде сам и да ги загуби локалните избори во атмосфера во која немаше, не требаше да се загубат. Гласачкото тело ќе го поддржеше него, само да не го распарчеше. Тој веројатно ја препушти на пониски структури, во СДСМ на пониските. Настанете непосредно после локалните избори, а и таа порага после првиот и вториот круг, може би покажуваат дека Заев веќе летото во себе имал договор, дека тоа некаде е крај. Ако га така се чувствувате во политичка смисла, тогаш ви изгледа премногу, веројатно во себе велите, потрошив толку многу енергија да се оставам ова, да поминам ова, да поминам ова, и напросто не можам да го разберам, да разберам оваа потреба на тој начин факторизација, но тоа не е мала загуба која тргнува сега во еден наратив или залет на политичката опозиција, која создава сега проблем да се консолидираат шансите за, пристоен диалог околу тоа што германскиот председател Штајнмајер го опишува не застанувајте на последните 100 метри, ако мислам дека не се последните 100 метри. Да, ма гледате нивното толкување, а прочитајте реченицата до крај на Штајнмајер, кој рече јас разбирам дека ќе има и емотивни реакции, и тие се и потребни, и они тоа го толкуваат како за право да уште посилно да го блокираат процесот, иако идејата на Штајнмајер беше јасна, не блокирање на процесот. Исчекорете, направете нешто, ние ќе ве поддржиме. Но... Сте дали некои изјави од тоа дека не се сомневате дека ќе се пронајде мнозинство, дека се разговара со секој пратеник? Но очигледно недостасува мисија на добра волја во која кон процесот би пристапиле овие политички фирми, а не тој трансфер на Најдобро е тоа така, ви... најдобро е така, но тоа се гледа дека е нереално. Да сите заедно влеземе во тој процес, една бенигна измена на уставот, да ги внесеме бугарите, не можеш да најдеш причини и лјадници, се тоа било под притисок, не знам што. Да, кој ќе дојде реципроцитетот, тогаш ние да го... Па реципроцитетот, ја не гледам дека за 20 години може да дојде. Бугарија да го смени своето уставно уредување, за да а ние да седиме и да јадеме корења. Тонеме. Дали го делите уверувањето на многумина дека кога една влада ќе направи фал, без оглед дали го пишува за мал, за превид, зошто немала доволно транспарентност во моментот кога требаше да се донесе одлуката, и минус владата се создава еден толку силен наратив, кој по прв пат, дури грчкото прашање или македонско-грчкиот спор, не правеше такво излевање кон другата приказна, овој пат СДСМ има сериозни причини за загруженост, бидејќи како што ја управуваше оваа тема, така сега и се излева на задоволството, и ВМРО-ДПМН на вистина може да рече, не е единствена во обструкцијата за овие прашања за кои владата се уште се обидува да каже, само уште малку ни треба и се ќе биде во ред. Знаете, а секој ден гледаме афери кои покажуваат дека ништо длабоко од внатре не е во ред. Знаете како, да, значи, се доби 2016-та политичка победа, да речем, односно се оформи едно мнозинство за и потоа победи на победа на следните избори, но идеолошки битката не се доби. Веднаш се преиде во општество за сите и со структурите кои што беа присутни, ние треба да го градиме тоа општество за сите, што е невозможна мисија. Не говорам овде
да се пристапеше кон казнена експедиција нешто. Да... Иако 2006-та ја доживеавме казнената експедиција, никој веќе не се сетја дека во еден ден 2006-то решение за откази на функционери по факс беа испратени од владата. Тоа не се случи. Но ние бевме должни идеолошки да ја отвориме битката за кои митови ние се расправаме. Кого ние штитиме? Кого ние посакуваме? Погледнете го нашиот плоштад. Секој што се спротиставил на идејата за оваа Македонија има свој споменик. Творците на оваа Македонија или заслужните ги нема никаде. Сакате Татарчев, сакате Шаторов Шарло има споменик. Па и Шате, па дури и Ченто кој што се спротиставил на економското односно барал економско осамостојување на Македонија, тој има видлив споменик, а луѓето кои во тој период ја создаваат Македонија, тие се во подрумот на музеот на ВМР. Не сакам да глорифицирам никого, се работи за Колишевски, за другите председатели на ЦК, па дури ако сагади еден Апостолски има едно мало спомениче визави сите други. Со тоа идеолошки не поклопуваат и со нашиот камен не удираат по глава. Денес тие бранители од бугарската асимилација се представуваат како наследници на тие што тврдат дека македонци не постојат. И каде е тој абсурд? И каде оди ова, рейтинзи се мерат, нели? Каде оде ова македонско граѓанство? Кон кого се определо? Кон која иднина? Кој ти ја носи? Кој ти го носи светлото утре? Ние сега ќе се сопнеме на некој камен, готово, а влада отпиши ја. А крупните процеси, кој ти ги води? Па не е тоа баш мал камен и не се согласувам дека смееме да се сопнуваме на условно во интерпретација камчиња. Тоа е тој домашен безобразлог во изведувањето на работите, што ова матрица на левицата побрзо ќе ја збесне отколку тоа во револуционерната организација кај што ја решава. Тоа е исклучително важно да се има внимание. Мислам дека нема пристоен граѓанин кој не е вџашен со какви приказни афери сега е притисната оваа влада и нивното изворище нималку не е од ништо, од надвор, од ништо толку големо важно, туку од начинот на кој што тие разбираат што се им се може. И ќе платат цената веројатно за тоа, а другите ќе го сочуваат овој голем наратив за заштита на Македонија, во тоа апсолутно се согласувам. Да, еве и 2006-та се дојде на бранот на предавството со територијална, така се сеќавате. Сите партии кои протестира и дојдоа на бранот. Кога седнаа во фотелите, дали нешто променија во тој дел? Ништо. Го излажаа народ. Донесоа едни други наративи, не внесоа во историји. Ни го свртеа умот дека ние сме, не знам, од Александ... Може би сме. Господине Пенов, времето не истекува, а сакам само едно политичко препознавање, буквално во минутка од вас. Дали оваа влада, сакајки да не ја повтори состојбата од 2006-та, кога буквално на последниот семафор пред излезот на автопатот свртевме десно и таму останавме 10 години, сега запнала за оваа агенда, дајте да ги завршиме уставните промени, со што можеби ни признава дека после таа епизода ВМРО доаѓа на власт, па е некако логично, ако може, барем овој пат да не го одложиме повторно во некаква чекална на следните 10. Не. На ова прашање не сме да има калкулации и оваа влада не калкулира. И не само искрено, туку и напорно работи тоа да го оствари.
За жал, блокирани сме, бројките се тие, граѓаните така одлучиле, не можеме да го направиме исчекорот. Јас пак ќе речем, јас сум оптимист, дека ќе преовладе разумот, и ако немам опипливи аргументи за тоа, и дека конечно, конечно ќе тргнеме напред. Јас се благодарам што вечерва бевте мој гостин и ќе видиме со колку иницијативност ќе притискате и колку единиста на локална самоуправа во вас ќе го препознаваат вистинскиот медиатор за некакви одлуки што нужно ќе бидат важни да обстанат во овој кризен период. Благодарам што бевте мој гостин. Почитувани, ви благодарам што не следевте и вие останете на фреквенцијата на Телма телевизија. Пријатно.